Партиите кои се за независност на Каталонија, врз основа на скоро сите пребројани гласови од вчерашните избори, добија мнозинство во парламентот на тој шпански регион кој има 135 пратенички места. Коалицијата Заедно за Каталонија, што ја предводи доскорашниот каталонски претседател Карлес Пуџдемон, сецесионистичката Републиканска левица и малата кандидатура на Народното единство, имаат над 70 места во регионалниот парламент. Предвремените избори ги свика шпанскиот премиер Маријано Рахој, откако ја отпушти каталонската регионална влада и го распушти регионалниот парламент кон крајот на октомври, по прогласувањето независност од страна на сепаратистичките регионални политичари. Пуџдемон оцени дека ова, како што рече, апсолутно мнозинство е победа на Каталонската република над шпанската држава. Тој ова го изјави од доброволниот екзил во Брисел, од каде што ги следеше изборите. I l'estat espanyol, l'estat espanyol ha estat derrotat. Ha estat derrotat. Rajoy i la seva aliança i els seus aliats han perdut i han rebut una bufetada dels catalans. Han perdut el Пуџдемон најави дека ќе се врати во Каталонија и побара итно ослободување од затвор на неговите соработници. Од друга страна, изборната победа на партијата на центарот, Сјудаданос или Граѓани, која е против независноста на Каталонија, доби 37 пратеници, не беше доволна за да не му дозволи на сепаратистичкиот блок да формира парламентарно мнозинство. До ова дојде поради лошите изборни резултати на конзервативната Народна партија на премиерот Маријано Рахој и на Социјалистичката партија. Лидерката на Сјудаданос, 36-годишната адвокатка Инес Аримадас, изјави дека изборниот резултат претставува јасна порака. Y ha quedado más claro, si cabe, con un resultado como el nuestro, con un resultado como primera fuerza política en Cataluña, que la mayoría social en Cataluña está a favor de la unión con el resto de españoles y con la unión con el resto de europeos. Овие изборни резултати отворија ново неизвестно поглавје и фрлија сомнеж врз способноста на премиерот Рахој да ја реши кризата што ја оштети економијата на Шпанија и предизвика деловен екзодус од Каталонија.